На 15 јануари 2008 година од Домот на армијата во Скопје известував за собирот на најблиските на загинатите 11 мировници во хеликоптерската несреќа кај Катланово 3 дена порано на 12 јануари 2008 година. Момент, верувам, на кој се сеќава целата македонска јавност, кога, враќајќи се од мировната мисија Алтеа од Босна и Херцеговина, да речам, на еден чекор до дома, до аеродромот Петровец, тие се срушија кај Катланово. Тоа беше прв момент, мислам, дека кога јавноста можеше да ги види најблиските на загинатите мировници, јас имав обврска да ја пренесам од таму таа атмосфера. Еден момент кој мислам дека ги пречекорив етичките и моралните новинарски стандарди е кога им пристапив на најблиските на загинатите и инсистирав од неколку од нив да добијам изјава како се чувствуваат, како се носат со болката, со загубата. Нормално, луѓето беа во шок и не сакаа да разговараат со новинарите. Тука беа сите медиуми, значи во таа ситуација се наоѓав не само јас, туку и останатите колеги, и после тоа од една дистанца сватив дека не беше потребно инсистирањето од моја страна да добијам изјава од најблиските на загинатите војници, дека тоа било непотребно, дека сум можела, како што после тоа направив, со едноставно со слика, со атмосфера, да ја прикажам целата таа атмосфера. Можам да потврдам дека денеска од ова временска дистанца секако не би го повторила тоа, и сметам дека тоа е еден неетички новинарски момент кога ние новинарите се губиме сакајки да ја доловиме атмосферата, да ја прикажеме на јавноста, да пречекориме и некои граници кои го губат, да кажам, се губат на таа линија на вкусното и нормалното.